Добар ден, почитувани гледачи. Во второто издание на Дневникот на К3 ќе гледате. Трибина на ВМРО-ДПМН е во Куманово. Подршка од Чешка за Европската Унија и НАТО на Македонија. Германија се вклучува во борбата против Исламска држава. КК Михајловски очекува победа против Карпош Соколи. За повеќе информации бидете со нас и по рекламите. Започнуваме за кратко. Добар ден, втор дневник на К3. Голем број граѓани синоќа присуствува на трибината на ВМРО-ДПМН во Куманово, одржана како дел од кампањата «На Македонија и треба твојата идеја». ВМРО-ДПМН подготвува квалитетна програма за изборите според потребите на граѓаните. Нивните идеи се вредни, изјави вице-премиерот и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН Владимир Пешевски во Куманово, на партиската трибина «На Македонија и треба твојата идеја». Пешевски истакна дека како и за сите избори досега, така и за овие ВМРО-ДПМН спроведува поширока активност за прибирање идеи од граѓаните. Да не остане само на ова собирање значи на идеи ќе продолжи во наредниот период и верувам дека сите вие на еден или на друг начин кога ќе биде отпечатена програмата за следните избори ќе препознаете дека дел од она што сте го зборале, што сте го предлагале, ќе биде вградено внатре. И подосна кога ќе се реализира, ќе можете и горе да кажете, е, таа идеја е реализирана како резултат на мој предлог. Куманово е броеден по невработеност, како и да е со децентрализацијата во Република Македонија, најголемите ингеренции за градење на сите работи во градот, во руралните средини во општина Куманово ги има локалната самоуправа. Иако излегуваат многу идеи за локални проблеми кои ги мачат луѓето и покрај големата желба на централната власт, без согласност на локалната, без дозвола за градба, без издавање на проект, централната власт не е во состојба ниту да предвиди средства, ниту да реализира, истакна пратеникот во собранието на Македонија Зоран Ѓорѓиевски. Ја знам дека од овде како излезат многу идеи за некои локални проблеми кои ги мачат луѓето, меѓутоа би сакал да апелирам да бидете свесни дека и покрај нашата најголема желба како централна власт, без согласност на локалната власт, без дозвола за градба, без издавање на проект, централната власт не е во состојба ниту да предвиди средства за таа работа, нити да може да вети дека таква работа може да реализира. ВМРО-ДПМН покаже и докажа како се работи отворено, транспарентно, посветено, чесно во интерес на своите граѓани, во интерес на собствената држава, нагласи министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Ке и овде во Куманово интензивно работиме и ќе работиме и истражуваме на голем број локалитети во Кумановскиот регион. Во изминатиот период беа откриени голем број на наоди, голем број на артефакти, и на наше огромно задоволство, голем број од овие предмети сега се наоѓаат и во новиот археолошки музеј кој што беше неодамно отворен во Скопје, каде што на наше огромно задоволство самиот музеј привлече голем број на туристи и голема посетеност се разбира на сите граѓани на нашата држава. Граѓаните на Куманово понудија бројни идеи, предлози и сугестии за кои што од владеачката партија ветија дека ако се издржани, ќе бидат во програмата за изборите. Жителите на село Пчиња повторно ја бойкотираа дивата депонија Краста. Тие пред 7 години подпишале меморандум за соработка со градоначалникот Дамјановски, но до ден денес не е испочитувано од негова страна. Велат дека нема да се откажат од бойкотот се додека не се решат нивните проблеми. Жителите од село Пчиња со години се соочуваат со едни исти проблеми. Тие пред 7 години подпишаа меморандум за соработка со градоначалникот Дамјановски, но како што вела, до ден денес тој не го испочитувал и не ги реализирал ветените проекти. Голем дел од меморандумот од страна на градоначалникот не е испочитуван. Едно од нашите најголеми проблеми е намањето на водоводна и канализациона мрежа. Како резултат на тоа, приморани сме да користиме собствени извори на вода, кои се повеќе се заградуваат од подземните вода, кои се сомневаме дека доаѓаат од оваа депонија и заградените површински води. Од неколку бунари извршивме лабораториски испитувања на водата и резултатите покажаа дека водата не е за техничка употреба и не е за пиење. Нашето здравје и здравјето на нашите најблиски е загрозено од заградената вода. Пред извесно време со собствени средства финансиравме изработка на проект за водовод и канализација, кој уредно го оставивме до локална власт.
работата на општината и градоначалникот беше што побрзо да го разгледа, да го одобри и прати до Министерството за транспорт и врски и да отпочне процесот на реализација. За овој проект има обезбедено средства кои мора да почнат да се користуваат до крајот на годината. Неколку години нашиот проект е свесно блокиран од страна на градоначалник и не сака да го подпише и прати до Министерството за транспорт и врски како би се реализирал. Пчињани го прашуваат Дамјановски дали смета дека овие жители заслужуваат вакви услови за живот. Тие својот револт го изразија преку бојкот на дивата депонија и вела дека нема да се откажат и нема да се тргнат од местото наречено Краста, се додека не се реши нивниот проблем и бараат од Дамјановски испочитување на подпишаниот меморандум. Ние имаме подпишено со Министерство за екологија меморандум во кој со втората компонента од ДИПА, проектот за изработка на регионалната стратегија, односно регионалниот план за управување со отпад, ние сме должни да до 2020 година затвориме депонијата Краста, што е најблиско можно решение по студијата која се направи во изминатите две години. Пчињани ја блокираа депонијата Краста и не ги пуштаа камионите на Чистота и Зеленило да го носат сметот. Јавното предпријатие Чистота и Зеленило со сите позитивни законски прописи во најдобар ред ја држи депонијата. Бевте сведоци денеска и снимавте таму депонијата, на депонијата одложениот смет редовно се гура, редовно се потрупува, значи со сите биолошки и физиолошки параметри одржуваме депонијата во најдобар ред. Пред две недели имавме и контрола од Министерство за екологија, каде што ни дадоа позитивна оценка за работењето на јавното предпријатие во однос на изнесување и депонирање на смет и одржување на депонијата. Штетата за јавно предпријатие и за Општина Куманово и за граѓаните на Општина Куманово може да биде од непроценливи, значи од голема и материјална и штета во тоа што може да доведе до било каква несакана последица во однос на здравјето на луѓето. Затоа што јавно предпријатие Чистота и Зеленило нема алтернативно решение за изнесување и депонирање на смет, сем нашата депонија. Тамошните жители велат дека нема така лесно да се откажат и порачуваат дека нема да го прекинат бојкотот, се додека не се реши нивниот проблем со кој се соочуваат повеќе години. Жителите од Николиски пат подолг временски период одат по канализацијска вода, од која постојано се шири непријатна миризба. Тие подпишале петиција и ја доставиле до надлежните органи со цел овој проблем да се реши. Жителите од населбата Карпош, поточно од Николиски пат, подолг временски период се соочуваат со проблем кој го загрозува нивниот живот. Секојдневно одат по канализацијска вода која постојано тече низ главната улица и од која се шири многу непријатна миризба. Тие неколку пати досега се обратиле до јавното предпријатие Водовод и канализација, но нивниот проблем се уште не е решен. Тие подпишале петиција и ја доставиле до надлежните. Има проблем што нонстоп се врши истек на канализација тече. Шахтите су препуни. Колку време е тоа, така? А тоа има 2 месеца што е без прекид. Ќе дојдат те екипа. Од екипа баравме, ќе дојдат, ќе видат и се заменат. Пред месец дена ископаа цел канал, улица упропастија ја ископаа. Стоеше месец дена така. Ископана. Затрпа. Прва дошто што падна, одма се изли каналот. Ќе пути и тој што имаше асфалче малко и тој ден. Препастија. Петицију подпишамо свите, још има да се подпишуе цела населба. Да. Ке блокирамо путиште. Ке блокирамо путиште, ке идемо надалје. Инспекција, еве, телевизија, значи тој све. Ово и стварно мене ми е пред куќу, смрди, деца. Порно ни беше без канал. Јаме имаш, па знаеш, исчистиш јаму и нема да ти смрди. А се канал има и јас сум дужна да на целу населбу смрдљаци да трпимо ми овдека, неколку дела од овдек, посебно до мост. А плюс па деца, на сви деца што поминуев, па тоа е просто. Па дете иде, у 21 век живемо. Само е? Директорот на јавното предпријатие Водовод и канализација вели дека е запознаен со овој проблем, но додава дека станува збор за канализација каде јавното предпријатие нема направено технички прием и нема никаква техничка документација. Во интерес на граѓаните, два пати имаме интервенирано тамо, дел од самата канализација е опфатена со проектот за
ревитализација на канализационна мрежа на општина Куманово, кој ќе стартува од 15 декември. Целата линија од околу 200 метри ЈП водовод, значи во сегашна финансиска можност, не е во можност да интервенира. Значи интервенираме парцијално, за да им излеземе во пресрет на граѓаните. Се надевам дека после 15 декември ќе има едно конкретно решавање на проблемот на целиот потек. Сега, значи, реагираме по основ на повик од граѓаните, ама проблемот очигледно дека ако еднаш исчистиме, веќе за 3 до 4 дена повторно се соочуваме со исто проблем. Значи, не е изведена самата канализација согласно градежна книга, согласно, значи, начин на работа кој што треба да биде законски. И затоа граѓаните од тој потек таму се соочуваат со овој проблем. Значи, интервенираме на лице место, се надеваме дека ќе најдеме едно комплексно решение за цел тој проблем. Ова е само парцијално решение, обично моментално го правиме. Надлежните екипи ќе излезат на терен и се надеваат дека во најбрз можен рок проблемот со канализацијската вода ќе биде решен. Од поднесените 3612 барања до Одделението за урбанизам, сообраќај и заштита на животна средина открива Паланка. До сега се легализирани 563 бесправно изградени објекти. Околу 900 предмети се во фаза на обработка, додека некомплетирани се 2121 барање, за кои најчесто недостасува геодетски елаборат. Според Законот за бесправно изградени објекти, барања за легализација на истите се поднесуваа од март 2011 до септември истата година. До Одделението за урбанизам, сообраќај и заштита на животната средина открива Паланка, во овој период биле поднесени вкупно 3612 барања за постапување со бесправно изградени објекти, од кои 13 се повлечени од страна на странките, 563 барања се решени позитивно, 21 барање негативно, а останатите се или во фаза на обработка или пак недостасува некој од потребните прилози, за да по комплетирањето бидат разгледувани. Од тие 3612 барања, до денеска 13 барања се повлечени од странките, од било која причина. 563 барања се решени позитивно, 21 барање е решено негативно, односно одбиени се барањите со негативно решение. Понатаму 894 предмети се во обработка, значи комплетирани се и во моментот се обработуваат, пред се води постапка согласно закон за постапување со бесправно изградени објекти, се издава урбанистичка согласност, увиди на лице место или решение, па по тоа решението да стане правосилно, значи се води таа постапка и за 2121 барање се уште не е комплетен прилогот. Раководителот на Одделението за урбанизам, сообраќај и заштита на животната средина во Општина Крива Паланка, Добривој Николовски, додава дека во повеќе од 90% од барањата, како прилог недостасува геодетски елаборат кој е необходен. Рокот за доставување на елаборати истекува на 31 декември годинава, а најавени се измени во Законот за бесправно изградени објекти, според кој, најверојатно, овој рок ќе биде продолжен. Што се однесува до геодетските елаборати, што беше поставено прашањето, овие геодетски елаборати имаше рок до минатата година да бидат доставени од старање на операторите, меѓутоа се направи една анализа, се увиде дека геодетските куќи не можат да постигнат, тоа е голем товар за нив, многу работа има, не можат да постигнат да ги изготвят, да ги спремат. Рокот се продолжи до крајот на 2015 година, значи се уште тој рок важи, до крајот на 2015 година треба да бидат доставени геодетските елаборати. Со една напомена дека сега има најава, се изменува законот за постапување со бесправно изградени објекти. Овие измени се поминати на владата на Република Македонија, не се поминати во парламентот, значи законот не е во донесен, меѓутоа е во процедура на донесување, се очекува негово донесување. Со овој закон, сега што пак измени што се прават на законот за постапување со бесправно изградени објекти, се пролонгира, пак ќе се пролонгира. Ако се донесе законот, значи се е условно да не сватат граѓаниве дека готово завршено е, да си го почитуваат овој рок, се уште не е излезен законот, дури не помине на парламент, дури не се донесе, дури не излезе во службен вестник, ние не можеме да постапуваме другачие. Николовски апелира до граѓаните дека до донесување на какви било измени во законот, важи да се запази рокот, до крајот на оваа календарска година да се достават геодетските елаборати.
Прво и второ место зема Средното стручно училиште Киро Бурнас на надпревар за лидер во струка. Надпревар кој го организира Бирото за развој на средно стручно образование и обука во Република Македонија. Изборот се организира за да се покажат и рангираат знаењата на учениците по стручните предмети во рамки на струката. Учениците од Средното училиште Киро Бурнас се вратија со многу награди од меѓуучилишните активности за избор на најдобар ученик, лидер во струката, од завршните години во стручното образование во Република Македонија. На надпреварот лидер на струка во организација на Центарот за стручно образование, учество зема учениците од ветеринарната и хемиско-технолошката струка. Во профилот техничар за фармерско производство на кој учениците од Средното училиште Киро Бурнас зема прво и второ место. Нашето училиште зема учество во два настани и тоа едниот што се одржа во Свети Николе, другиот во Прилеп. Во Свети Николе учествувавме со земјоделско-ветеринарна струка и тоа два профила, техничар за фармерско производство и техничар за агроменеджмент. Тука освоивме две места, значи прво и второ место и тоа профилот техничар за фармерско производство. Ментори беа професорите Даница Китановска и Сашо Стефановски. Изборот се организира за да се покажат и рангираат знаењата на учениците по стручните предмети во рамките на струката. На надпреварот кој се одржа во Прилеп од профилот прехрамбен техничар, учениците од Киро Бурнас од Куманово го освои четвртото место. Задоволни од досегашниот успех и понатаму продолжуваат со редовните активности во училиштето, уредување на тоалети и средување на училишниот двор. Подршката што Чешката република ја дава на Република Македонија во процесот на пристапување во Европската унија и во НАТО, мигрантската криза и билатералните односи беа во фокусот на денешните разговори помеѓу председателот на Македонското собрание Трајко Велјановски и председателот на Домот на пратеници на парламентот на Чешка Јан Хамачек. Председателот на Чешкиот дом на пратениците Јан Хамачек во своето обраќање пред пратениците во собранието на Република Македонија истакна дека не треба да не вознемирува тоа што по 10 години кандидатски статус уште не сме ги почнале престапните преговори. Да, невообичаено е, но Европската унија веќе е таква. Секој круг проширување е поинаков и специфичен. Унијата во која ќе влезете ќе биде сигурно многу поразлична од оваа денешната. Сегашниот развој на Европа и надвор од неа укажува дека ликот на Европската унија може да претрпи значителни промени. Хамачек повторно ја потенцира поддршката што Република Македонија ја добива од Република Чешка за влез во Европската унија и во НАТО и рече дека неговата земја е членка на неформалната група на држави во рамки на Европската унија. Пријатели на Македонија кои исклучително се трудат патот на Македонија до Европската унија да не се продолжува понатаму. Сите чешки влади го декларираа и го декларираат Западниот Балкан како простор на чешките приоритетни интереси. Македонија е дел од овој регион и во него има малечка задача. Без вас Европа не би била потполна, рече Хамачек. Осврнувајќи се на евроинтеграциите, рече дека нивната земја влегла во Европската унија дури по 7 години кандидатски статус, односно во 2011 година. Исто така истакна дека внатрешно политичките превирања и нестабилности, особено она што изгледа како меѓуетнички спор, само го продолжува како што рече македонскиот пат до Европа. Во однос на бегалската криза, Хамачек за Македонија рече дека се наоѓа слично како и Србија во бизарна ситуација, кога и покрај тоа што не е земја членка на Европската унија, преку неа патуваат бегалци кои доаѓаат од една земја членка на унијата. Чешка додаде тој се труди да и пружи на Македонија хуманитарна помош, иако таа поддршка, како што рече, е повеќе израз на морална и политичка солидарност, означена помош во надминување на ситуацијата. За 2,4% се пониски трошоците во градежништвото за нови објекти за индивидуално домување во третиот квартал годинава, споредено со истиот квартал лани. Кај трошоците за материјали има намалување за 4,3%, а кај трошоците за вработените зголемување за 2,8%, објави денеска Државниот завод за статистика. За 2,4% се пониски трошоците во градежништвото за нови објекти за индивидуално домување во третиот квартал годинава, споредено со истиот квартал лани. Кај трошоците за материјали има намалување за 4,3%, а кај трошоците за вработените зголемување за 2,8%, објави денеска Државниот завод за статистика. Во третото тримесечје, во споредба со второто тримесечје годинава, статистиката бележи намалување на трошоците во градежништвото за нови објекти за индивидуално
индивидуално домување за 0,5%, на трошоците за материјали за 1,3%, додека трошоците за вработените се повисоки за 1,5%. Индексите на трошоците во градежништвото за нови објекти за индивидуално домување се наменети за преиспитување или мониторирање на трошоците направени од страна на градежните предпријатија при изведување на процесот на изградба на нови објекти за индивидуално домување. Главни корисници на податоците за индексите за трошоците во градежништвото за нови објекти за индивидуално домување се градежните предпријатија кои се повикуваат на движењето на трошоците во градежништвото во калкулациите при склучување градежни договори. Дванаесет лица загинаа, 6 беа ранети рано изутринава во напад со молотов коктел врз ноќен клуб во Кајро. Американскиот државен секретар Џон Кери при посетата на Атина истакна дека бегалската криза е глобален проблем и ја пофали улогата на Грција, која и покрај економската криза во земјата прима бегалци од Сирија. Претениците во долниот дом на германскиот парламент ги одобрија плановите на владата на канцеларката Меркел да ги придружи да се придружи во кампањата против меѓународните исламистички терористи. Следуваат вестите од светот. 12 лица загинаа, 6 беа ранети во напад со молотов коктел врз ноќен клуб во Кајро. Според египетската полиција, тројца моторџии фрлиле коктели врз клубот и побегнале. Еден од нападачите бил поранешен вработен во клубот. Представник на полицијата изјави дека тој неодамна бил отпуштен од работа од ноќниот клуб во квартот Агуза во центарот на Кајро. Се уште ни една организација не ја презеде одговорноста за нападот, инаку досега исламските екстремисти презедоа повеќе напади главно против безбедносните сили откако од власта беше отстранет председателот Мохамед Мусри и Муслиманското братство по големите протести во 2013-тата. При посетата на Атина, државниот секретар на Соединетите Американски држави, Џон Кери, истакна дека САД ја поддржува Грција, економската обнова на земјата и жртвите на грчкиот народ, и додаде дека треба да се вложат напори за во целост да се спроведи договорот за трета финансиска помош. Тој додаде дека ако Грција го продолжи патот на реформите, американската влада ќе стори се што може да го убеди американските компании и дека Грција е отворена за бизнис. Во врска со бегалската криза, Кери истакна дека тоа е глобален проблем и ја пофали улогата на Грција, која и покрај економската криза во земјата прима бегалци од Сирија. Американскиот дипломат ја поздрави одлуката на Европската унија за финансиска помош за Турција, истакнувајќи дека неговата земја од почетокот на бегалската криза дала 4,5 милијарди долари за поддршка на бегалците. Тој информира дека во следниот период преку УНХЦР за Грција ќе бидат распределени 24 милиони долари директно од САД за зајакнување на структурите. Кери истакна дека вистинското решение за бегалската криза е што побрз прекин на огнот и политичко решение во Сирија. Во тој контекст тој ја изрази посветеноста на САД да се забрза дипломатската иницијатива за прекин на огнот и политичката транзиција во власта. Германија се вклучува во борбата против исламската држава во Сирија. Пратениците во долниот дом на германскиот парламент со 445 гласа за и 146 против ги одобрија плановите на владата на канцеларката Меркел да се придружат во кампањата против меѓународните исламистички терористи. Се предвидува Германија во регионот да испрати авиони Торнадо, една фрегата и 1300 војници, иако тие нема да учествуваат во копнени операции. Оваа одлука на Бундестагот германските медиуми ја толкуваат како победа на власта, но позицијата обвини дека Германија всушност се втурнува во многу сериозна опасност. Германската влада го оправдува влегувањето во војната со тврдење дека Германија е следна цел на исламска држава, а истовремено и со необходноста од поддршка за Франција по нападите во Париз кога беа убиени 130 луѓе. Франција веднаш по нападот ја објави војна на исламска држава, а во пресметка со исламистите влезе и Британија. Русија од своја страна веќе 2 месеци спроведува масовни воздушни напади како врз исламска држава, така и врз разните бунтовнички формации во Сирија. Москва отворено застана на страната на сирийската влада, која пак од западните земји, од Турција и заливските монархии, е сметан за главен виновник за крвавата граѓанска војна во оваа блискоисточна земја. Кошаркарите на Михајловски по неочекуваниот пораз против Карпош Соколи на домашен терен утре гостуваат на екипата на Црн Дрим во Струга. Овој натпревар е важен за Кумановци затоа што со победа повторно ќе се приклучат во врвот на табелата. Иако клубот е оптоварен со огромни финансиски проблеми, сепак преовладува оптимизам дека оваа млада и талентирана екипа ќе успее да слави во Струга.
Времето во Македонија ќе биде претежно сончево со појава на утринска магла по одделни котлини. Ќе дува слаб ветер од јужен правец. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Дневникот. Останете со програмата на К3. Пријатна вечер.